Мицевски кон Цветановски. Бие по земја, греши Наумовски, 1-0 води Вардар со голот на Матеј Цветановски, 52-ра минута. Гол на Душан, голманот на Шкупи. Една навидум безопасна топка, Цветановски во 16-етникот со Нето. Нето како да не беше најангажиран во обидот да го изблокира обидот на Цветановски, таа топка мина, а откако сите ја видоа во рацете на голманот Наумовски, сепак таа заврши зад грбот во мрежата на Шкупи. Матеј Цветановски беше стрелец за 1-0 на Чаир на 18 септември лани. Потоа вардарци славеа со 2:1, а еве сега го постигнува само третиот погодок за екипата на Вардар во годинашната сезона. Матеј Цветановски, проигран од Дарко Мицевски. Дуел со Нето и топката под рацете на Наумовски заврши во мрежата на Шкупи. Од 52-та минута Вардар победува со 1